Благодарам. Почитувана колешке, Faleminderit. имаат можност и останатите колеги да се искажат и да не тргне дискусијата во друг правец. Велите дека вашата намера е искрена и еве јас лично на вас да ви верувам. И да речем, Жаклина има искрена намера за овој закон. Ама не е така. Не дека вие немате лична искрена намера, па и еве да кажем и останатите колеги. Вашата политика е таква. Систематизација именувавте. Мобинг се врши константно, континуирано. На мајки самохрани. Јас ова го говорам неколку години поред. Поставувам пратенички прашања, не добивам никакви одговори. Говорам за администрацијата, секако дека не говорам за реалниот сектор. Затоа што во реалниот сектор мерит системот е најважен. Сега за јавната администрација е па сосема поинаква приказната. Списоците, општинските организации, овој таму, овојна. Оно што го кажавте дека одредени административни работници на оделе на работа и така натаму, па видивте дека и оние кои што седат дома ќе тргнат на работа, па еве не тргнале. Или и ова законско решение нема да важи за нив. За доброто на коалицијата, за доброто на парламентарното мнозинство, за доброто на уживателите на моќта во државата. И се сакате тука мене да ме убедите, ама не успевате, не само мене, генерално непартиски луѓе, критичари, говорат дека моментите на изблици на искреност на Мила Царовска за тогаш, за фондот за пензиско, се вистинити, точни и е брутално замолчена за партиската агенда, да се истера до крај. Анализите не ни ги дадовте, ќе ве замолам до второто читање, доколку ги навистина имате да ни ги дадете, предпоставувам тоа се јавни анализи достапни за секого, а не само за вас како парламентарно мнозинство. По однос на секогаш оние дупки, така ги нарекува народот дупки во фондот, нема влада која што не интервенирала. Верувајте, нема влада која што не интервенирала, но оно што го кажа тогашната министерка беше алармантно. И од тука се нашите сомнежи по однос на овие прашања. Велите дека доколку се отворат поглавијата со Европската Унија е минато. Ветото од нашиот сосед е, сторена работа. Она што ние ви го говоревме постојано, а не послушавте. За жал, но еве пак ќе кажам, тоа е за друга комисија, за друга дебата. Ама ние нема потреба да чекаме Европската Унија. Ние ако сакаме, ако навистина сакаме, ние не само да носиме законски решенија по европски терк. Знаете дека во сите извештаи вели дека Република Македонија има добри законски решенија, ама законски решенија кои што се добри на хартија не се имплементирани. Ние нема потреба да чекаме да дојде. Ние треба да почнеме да се однесуваме европски. А од кого тоа да научиме? Од оној кој што два пати го викаме во собрание како пратеници не доаѓа. Па на телевизија арогантно објаснува зошто ќе се заразал, па ние шо сме тука? Шо сме ние тука? Ама он ќе се заразал. Немало за него соодветни здравствени протоколи. Еве скафандер ќе му купиме. Од нив ќе учиме. Тоа се европски вредности, прво тоа не е законски. Тоа како најеклатантен, брутален пример ви го давам. А по однос на законските решенија, ние само треба да се ресетираме и да почнеме да го тераме тој внатре, дома европски пат.
Има начини и решенија што треба раководителот да направи доколку административниот работник не работи. Прераспределување на работни места, а не менување на систематизации, па правење на огласи, уште сликата да му ја стават на тој што сакаме да го вработиме. Тоа младите го гледаат. И немојте да мислите дека не го гледаат. И затоа бегаат од државата. Значи, вашите искрени намери, како што велите, како колешка, еве јас ги прифаќам. И велам, Жаки има искрена намера. Ама Зоран Заев нема. Зоран Заев нема затоа што Зоран Заев треба да гаси пожарчиња и мора да задоволува потреби каде што ветувал. А ветувал многу, си го знаете подобро од нас. Еве се гледа, на секој чекор во секоја област. Добра, седи тука, еве тебе министер ќе те ставам. Тебе, па директор ќе те ставам тебе. А тие таму твоите, ќе ја смениме систематизацијата и ќе ги вработиме. Така прави Зоран Заев. Впрочем, слушнавме завчера и од ИВЗ. Па како се бирал председател на државата. И сега треба да му возвратите, така. Се додека е така, почитувана колешке, во еден од моите говори на една комисија кажав дека не само Бугарија, за Бугарија се знае 100 години така мислат. И ќе мислат. Други држави кои што се врв во Европската унија по однос на владење на право, почитување на закони, ја мониторираат Македонија, а истовремено ја финансираат во одредени области, да речеме во правото, судството и така натаму, го гледаат ова што се работи. Јас и вие може сега реплика, контрареплика, вие во право, јас не во право и така натаму. Ќе говорат и другите колеги, и нашите колеги, и ќе донесете законско решение на крајот на денот. Мнозинство сте. Како ќе го имплементирате законот? Колку луѓе ќе набркате? Кои ќе бидат тие луѓе? Однапред се знае. Значи, во моментот вие имате подготвени списоци за оние кои што мора да бидат пензионирани и да им се најде причина за да си одат од работните места, и оние кои што чекаат вработување. Да не се лажеме, да не ја лажеме македонската јавност, тоа е повеќе од очигледно. Некои работи мора да си ги кажеме во очи, за да не мислиме дека некој тоа не го гледа. Не само ние што го гледаме во Македонија. Тие работи ги гледаат оние каде што ние се стремиме. Ајде еве да ги оставиме соседите настрана, кои што чепкаат во нашите идентитетски прашања. Значи има држави кои што нас не гледаат во европското семејство заради овие нешта. Заради владењето на правото, заради бруталната партизација на администрацијата. Го нема тоа во реалниот сектор. Генерале, ке имате после можност, ке се јавите на реплика, ке ве молам. Не можете сега во моментот да ми се јавите на реплика затоа што реплицирам на колешката. То давна сте тука, требало да ги научите деловничките норми. Еве тука ќе скратам, тука ќе завршам за да оставам простор на останатите колеги. Колешке Жаклина, заклучувам. Јас верувам во вашата искрена намера, ама во вашата лично не верувам во намерата на оние кои што се ваши водачи. Тоа е тоа.